22. април 1990 година. Патот не води ни живописен предел, од Мелник кон Роженскиот манастир, во срцето на Пиринска Македонија. Екипата на телевизија Скопје дојде овде со задача да види и да регистрира дали поеден час на падините на Пирин планина ќе се одржи најавениот собир на македонците во Бугарија, што по повод 75 годишнината од смртта на великанот на македонското национално ослободително и револуционерно движење Јане Сандански го организира Обединетата македонска организација Илинден, организација на македонците што живеат во Бугарија. Знаевме за овој собир, но ден пред тоа дознавме дека бугарските власти, врз основа на Законот за политички собири, што неодамна го донесе Бугарското собрание, го забранија собирот на пиринските македонци, прв што воопшто е забранет во пост-Живковска Бугарија. Денес невообичаено, ден пред тргнувањето, ни беше кажано дека автобусите за Илинден се запрени. Отидов лично кај началникот на автобуската станица, бидејќи пред тоа зборував со него. Тој ми вети, соберете пари, групно, колку автобуси сакате, толку ќе ви дадеме. Но, бевме излажани многу подло. Собравме за два автобуса, по 42 луѓе, 84. Бевме пред автобуската станица во 8 часот. Еве ги документите. Во 8 часот требаше да тргнат два автобуса, со по 42 од автобуската станица Петрич, за Роженскиот манастир. Овие два документа се доказ за тоа. А на најгруп начин ни беше откажано, и тоа лично од кметот на градот, дал наредба да се запрат автобусите за Илинден. Едноставно, бевме во недоумица. Но народот не поддржа. Народот на град Петрич, кој беше на автобуската станица, се насобра околу нас и ни изразија солидарност за тоа што ни се случи. Едноставно изјавија, вие сте си платиле. Автобусот требаше да тргне во 8 часот, а веќе беше 10 часот, автобус не ни дадоа. Ние со нашите тела ја блокиравме целата автобуска станица од 8 часот изутрината и фактички чекавме да ни дадат автобус, но автобус не ни дадоа. Бидејќи сме од организацијата Илинден, кметот наредил да не ни се дава никаква помош од државните предпријатија. Бевме кај директорот на предпријатието, но тој ни го каже истото. Кметот нека ви даде потврда. Дојдете, ќе ви дадам автобуси. Автобуси имам, но вам не можам да ви дадам. Наближуваме кон Роженскиот манастир, каде што се наоѓа гробот на Јане Сандански. И од минута во минута се уверуваме дека македонците и покрај забраната на властите не се откажуваат од намерата да се соберат во ова свое светилиште. Владеа атмосфера на големо исчекување, а патролите на бугарската полиција сепак не го спречуваат народот. Тие едноставно, како што ни велат, се тука за да го регулираат невообичаено густиот сообраќај и да го обезбедуваат собирот. И ни рекоа, собирот е забранет, но кога веќе луѓето
Дојдовме кој како што стигна, со приватни автомобили. Ние три часа ја блокиравме автобуската станица со нашите тела, ниту да влегува, ниту да излегува, ниту еден автобус, со цел да ги принудиме да ни дадат автобус. Е така, со милицијата се каравме два часа, а три часа автобуската станица ја државме блокирана, ниту да излезе автобус, ниту да влезе, меѓутоа нема фајде. На крајот пак се најдоа други средства за да дојдеме овде на собирот, а ваков собир досега не сме виделе никогаш на Јане Сандански, толку години, откако паметам, а имам 63 години. Многу се направи, многу. Од селото до овде, се е автомобили и автобуси. Значи, толку народ што дотогаш Јане Сандански не видел вакво нешто. Меѓутоа, ова организација е наша, народот не симпатизира, имено во овој крај живее македонски народ и не симпатизира нас. Вчера правеа собирно, ништо не направија. Вчерашниот митинг беше против нас, за да можат да не блокираат, но и покрај се, ние си го направивме нашето. Многу сме задоволни и среќни. Едноминутно молчење и паѓање на колена во знак на почит и уважување кон Јане Сандански. Добре дојдовте, македонки и македонци. Денес ке дојдовме овде на гробот на Јане Сандански да клекнеме на колена и да положиме китки и венци. 75 години овде во Роженскиот манастир, во скутот на Пирин планина, лежат коските на Јане Сандански. На 22 април 15-та година во местноста Папас Чаир, на 20 км источно кон Неврокоп, денешен Гоце Делчев, падна пронижан легендарниот револуционер и борец за национално ослободување на македонскиот народ од турско и од бугарско робство. На овој ден падна смртно ранет во крв од заседа убиениот Јане Сандански од бугарските терористи, агенти на Софискиот дворец. Тоа кобно убиство не беше ни првото, ни последното. Упокој Господи, душу раба Твоего, на Тя упование возложиша, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, иде и присно и во веки веков. Амин. Зловешто убиство на Јане Сандански! Кобното убиство на Јане Сандански не собра овде денеска за да го кренеме гласот за национални права, да го кренеме гласот за човечки права, така како што Јане се бореше за нив. Јане Сандански се заколна својот живот да го даде за Македонија. Тој не создаде семејство и наследници. Ние сме неговите синови и ќерки, ние сме неговите внуци и правнуци. Ние ќе ја продолжиме борбата за нашите национални права. Балканскиот полуостров представува мозаик од националности, етнографско шаренило. За да се разбираме со сите народи што живеат на Балканот, треба да си подадеме братска рака, за да чекориме во вистински демократски дух. Духот што дојде и кој што наближува. Утрешниот ден е наш, браќа, наш, на сите луѓе, бугари, македонци, цигани, евреи и на сите што живееме на планетата Земја. Во
Во сите држави во кои постојат етнички, религиозни и јазични малцинства, лицата што им припаѓаат на овие малцинства не можат да бидат лишувани од правото да имаат заедно со другите членови на својата група собствен културен живот, да ја исповедуваат и да ја практикуваат својата религија и да се служат со својот мајчин јазик. Сакаме демократија за сите народи. Сакаме да се чувствуваме македонци, ние македонците, синови на македонскиот народ, да ги имаме истите права што ги имаат синовите на бугарскиот народ, синовите на грчкиот народ и на сите народи што живеат на Балканот и во светот. Мир, мир, демократија за сите. Од смртта некако отрпнавме. Проживеавме многу тешко. Тогаш немаше кој да види. Може би намерно тогаш властите ја прогонуваа секоја наша мисла. Се додека татко беше в затвор, нашата куќа беше под надзор. А кога мајка ми ја интернира, имавме малку надеж дека некогаш ќе се врати, но еден ден дојде и ни кажа дека повеќе нема воздух за неа. Сето тоа беше еден смислен систем да се уништи ова поколение. Друго, тие многу добро знаат. Зошто ние да учиме, а нивните деца може би нема да знаат колку нас. Но ние нема да се запишеме на универзитетот, штом си ќерка на Сократ, никогаш. Нашите знаења може би биле добри, меѓутоа репресалиите се поинакви. Но не се плашиме. Порано или подоцна, сепак ќе дојде ден за нас. Не сме родени во Македонија, но и покрај тоа се чувствуваме македонци. Пеат и играат. Не можат да се одречат. Во срцето им тече таа крв. Никогаш не може да станат чисти бугари. Никогаш. На времето бевме репресирани од бугарската влада. Но сега, ако нешто се подобри, може би интересите ќе не доведат да живееме на друг начин. Тие сите од власта се виновни. Ова не е виновно, ова не е виновно. Од овие никој не е виновен. А тоа е за да пропаднам, за да умрам, да се разболам и да си заминам. И се да се покрие со тоа. Но не може. Малку. Јас таму се радувам. Малку се радувам на моите внуци. Таму се радувам. Ете, тие се моите внуци. Ти си, тој. Оти таа не го знае она што го знам јас. А дали не прашува некој нас илјадниците македонци врз кои беа вршени репресалии, од кои стотици минавме во логорите и затворите на социјалистичка Бугарија, поради единствениот престап дека се чувствуваме македонци? Не прашува ли некој како издржавме во логорите и затворите? А дали некој знае колку мајки, татковци, сопруги беа расплакани во скоро 40 години народна власт? Знае ли некој? Ако сака некој да ја дознае вистинската состојба во Пиринска Македонија, нека ги отвори сефовите на Државната безбедност во Благоевград. Таму се наоѓаат досијата на стотици, а може би на илјадници македонци, осудени за дела за кои во цивилизираните држави никој, никогаш, никому не му суди. Јас сум Атанас Трајков Мирчев од село Клуч од Петричките села. Сакам да го кажам ова. Во 65-та година убија две момчиња. Едното многу пееше македонски песни. Се викаше Ѓорѓи Гецев. Едното беше 18 годишно момче, ученик, што току завршил. Го убија и него. Тој му беше другар на другото момче. А бидејќи сака да излаже командирот на караулата, тој лажеше дека сака да бегаат за Грција. Јас го дознав тоа во текот на денот, дека се голи и дека се убиени со пушка, велам, има убиени момчиња. Вечерта дигнав толка тревога, а тој ги лаже таткото и мајката, вели дека сакале да пребегаат за Грција. Јас не знам од каде ми беше таа храброст, но кажав, тоа не е точно, момчињата се убиени.
И наредниот ден, навистина се организиравме. Некаде околу 150-200 луѓе заминавме горе на Беласица да ги бараме овие деца каде се. Војниците беа присилени, ги пронајдоа. Ги најдовме овие момчиња, ги симнавме долу, ги измивме и подготвивме се. И на крајот за таа работа бев кај стражниот судија. Бев 10-12 дена како организатор на групата и повторно лежев в затвор една година. Пред тоа в затвор лежев 9 години како македонец, бидејќи требаше да го поддржувам македонскиот дух во Пиринскиот крај. Јас многу одамна работам во ова организација и за таа работа тогаш ме открија. Да му е на здравје на еден предавник од Петрич, се вика Кирил Којчев Томов, и ме осудија на 9 години затвор. Жално. Навистина жално за правна држава, каква што претендира да биде Бугарија. А уште пожелно е тоа, бидејќи македонците не се експериментални глувци и глувчиња, туку народ со славно минато, народ достоен за почитување, народ што сака да го гради своето. Сака да ги гради својата сегашност и иднина, во разбирање меѓу народите на Бугарија, Грција и на Југославија. Ако таа алтернатива биде сватена од народите на балканските земји, Македонија за вечни времиња ќе престане да биде арена на крвави драми и јаболко на раздорот. Во 58-та година, кога се формираа земјоделските задруги, тогаш истепаа многу народ. Повеќето сиромаси. 3-4 луѓе убија поради тоа што не си ги дадоа воловите, козите. И други така, понивите ги убија со насилна смрт. И денес близките мислат дека умреле од срце. Особено по 58-та година, нас македонците почнаа многу да не прогонуваат. Пасошите кога ни ги променија, за песни, и за што ли уште не? Воопшто зборот македонец не даваат да се спомне. Единствено само така, за да не падне нашиот дух македонски, луѓето денес го одржуваат со песни и со мајчините заклетви. Оваа Македонија, чија судбина се уште никој не може да ја предвиди. Оваа Македонија, меѓу Бугарија, Србија и Грција, чии синови и ќерки ја играат улогата на експериментални глувци, во зависност од тоа каде живеат, нив ги нарекуваат Бугари, Срби, Грци. Каков абсурд за демократски и правни држави, потписнички на повелбата на Обединетите нации за правата на човекот од 1948 година. Дали во светот постои друг народ понесреќен од македонскиот? И друга земја, освен Македонија, поделена на три дела? Зашто некои луѓе не сакаат да сватат дека Пиринска, Вардарска и Егејска Македонија не се зоолошки градини на Бугарија, Србија и на Грција? И дека македонците не се експериментални глувци за да ги крштева кој како што сака, наспроти волјата на македонците. Бевме, се ликвидира многу народ, бевме 8.000, а 314 беа македонци од Пиринска Македонија од овде. Таму беа убиени многу народ. Таму беше, ако ти кажам, нема да веруваш, нема да останеш жив по сето тоа. Не можеш. Како ти кажам, бевме 83 бригади, но бидејќи тогаш ние бевме млади, сега сум стар, но тогаш бев млад, имав 32 години, отидовме да работиме. Меѓутоа работата беше тешка и кажавме, нема да работиме, нема да ги исполниме нормите. Вечерта не запираат и не ставаат надвор, има кал, кал со вода, влегуваме во водата, се наводенуваме до овде, се качуваме на еден понтон. Цела вечер сме таму, во понтонот. Добро што имаше свест. Тоа беа политички затвореници. Тие не беа криминални типови. Политички затвореници, имаше свест, да речеме. Ти сега надвор 5 минути, можеш да влезеш натре, па другиот 5 минути да биде надвор. Треба да се проветрат, нели? И не остава на 300 грама леп. Оние што не исполниле нормата. Нашиот живот беше многу тежок. Многу тежок беше. Уште два дена да зборувам, не можам се да кажам. Сега се плашиш?
Сега? Сепак, завчера на жена ми и кажала дека уште сега може ќе ме испратат во Белене. Во Белене, в затвор. Ја уплашили жената ми, вели, пак ќе те пратат во Белене. Јас реков, нека ме пратат, за мене животот помине. Во Социјалистичка република Југославија, за утеха и поддршка на сите браќа, сестри и македонци, се формира Социјалистичка република Македонија, каде што спокојно и без страф можеш да кажеш «Јас сум македонец». Сосема е друга состојбата на македонците во Грција. Велат дека таму, на македонците, не им дозволуваат да зборуваат на својот мајчин јазик. А во Бугарија, во таа Живкова династија, состојбата на македонците беше деликатна и противречна. За нас, за разлика од времето на Георги Димитров, кога идеите на Гоце Делчев се остварија во Пиринска Македонија, македонците во училиштата почнаа да го изучуваат македонскиот јазик. Во времето на полуинтелигентот Тодор Живков, во 1965 година, македонците се запишаа под наводници доброволно како бугари. Каков абсурд! А сега, по 10. ноември 1989 година, најодговорните членови на владата и на Сојузот на демократските сили изјавуваат дека во Бугарија нема македонци. Истото го изјавуваат и представниците на марионетскиот дискусионен клуб Вардар од Благоевград и на Сојузот на културно-просветните друштва од Софија. Овие клубови и сојузи се формирани со дозвола на официјалните власти на штета на македонскиот народ. И мојата мајка ме заколна пред да умре, таа исто така почина од геноцид. Од малтретирање ја мачеа, кога ни ги земаа воловите нивите. Имавме 50 декари земја, шуми, дабови шуми. Се разболе по шумата, почина. Ја тепаа во милицијата. Три дена ја немаше да се врати во селото, а кога се врати, беше претепана. Живееше година, година и пол и почина. Денес, а посебно по 69-та година, започнаа со еден поинаков културен геноцид. Културен геноцид, како да ви кажам, започнаа со варварско сечење на шумите, липови и дабови, на овие шуми што луѓето од нашиот крај ги хранеа со векови. Започнаа со пошумување на нивите, на пасиштата, на ливадите, со цел да не иселат, со цел да го згаснат македонскиот дух. Истиот геноцид се врши до денес. Ако одиш да браниш некое дрво таму, едно дрво, липа или бука, ќе те претепаат од ќотек. Ги лажат луѓето, им велат, дабовата шума е штетна, мора да се уништи. Како е после 10. ноември? По 10. ноември малку е поомекнато. Меѓутоа повеќе муабеци е, повеќе од луѓето се плашат. И тие змиите се таму, ние ги викаме змии, шпионите. Се шетаат меѓу луѓето, го дебнат секој збор да не се слушне. Ние не сме организирани, меѓутоа сите се чувствуваме македонци и согласни сме да умреме за Македонија, ако треба, да. Народите на балканските земји ќе мора да престанат со ова на прагот на 21. век, како цивилизирани европски народи заради изградбата на заедничкиот европски дом. Ни остануваат само уште 10 години до зелениот семафор на магистралата до тој дом, години на испити и на големи надежи, дека конечно и ние ќе можеме да извикнеме од гордиот Пирин «Браќа Бугари, браќа Југословени, браќа Грци, ние македонците ве љубиме и сакаме да живееме во мир со вас». И со сите народи од светот, да извикнеме со зборовите на бесмртниот Гоце Делчев, јас го разбирам светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите. Од нашето село има околу 5-6 луѓе кои лежеле по 3-4 години в затвор, а двајца исчезнаа без трага.
Мојот учител го убија. Еден тиков од селото Велушница соседното. Тој ме учеше во први и втори клас. Го убиле. Кога се врати, кога ќе се врати? Не. Не го убија во затворот, кога се врати од затворот. Имав чест да се сретнам со него. Каже дека таму јадел врапчиње со сепердови за да преживее човекот. Но колку живееше една година, а беше млад со елан, толку добар беше. Истовремено, ние сакаме оваа демократија да биде вистинска. Во целосна согласност со подпишаните меѓународни спогодби од страна на Народна република Бугарија, повелбата на Обединетите нации за правата на човекот, Хелсиншките и Виенските договори, бидејќи не може вистински да биде слободен оној и не може вистинска да биде таа демократија која не им дозволува на другите и тие да бидат слободни и демократски. Нека ни биде признато нашето право на македонско малцинство во Народна република Бугарија, како и правото на македонското малцинство во Република Грција. Бидејќи тоа право, тоа барање е извојувано во вековната борба и во слободна и демократска Бугарија и Грција, секој да може да се чувствува таков каков што самиот се чувствува. Ние не сме за сепаратизам, за национализам, шовинизам. Нам ни се мили како нашите македонски светини, така нашите револуционери, нашата Македонија, така ни е мила и драга Бугарија, Грција, Југославија и нивните братски народи. Сакаме Македонија да ги обединува, а не да ги разделува балканските народи. Бараме, настојуваме и протестираме поради нашите одземени национални права да почне што поскоро извршувањето на меѓународните договори за правата на малцинствата, воведување на изучување на македонскиот јазик и историјата во училиштата, да има емисија на македонски јазик на Радио Благоевград, издавање македонски весник, да се запре големо бугарската шовинистичка пропаганда кон Македонија, чија цел е помрачување на националната свест и создавање психичка напнатост меѓу населението. Оваа пропаганда има уште и криминален карактер, пропаганда за раздор и војни на Балканот. Народното собрание на Народна република Бугарија да им ги призна и да им ги даде националните права на македонците. Воспротивно, македонците во Пиринска Македонија ќе останат во тешко национално робство на крајот од 20-тиот век. Туѓите пропаганди во Македонија ги сметаме за акти и действија со криминален карактер, бидејќи се извршува асимилаторска дејност и се создава страф и напнатост меѓу населението. Да се побара судска одговорност на лицата, на партиите и на организациите со слична дејност према македонците. Ќе упатуваме барање и ќе бараме помош од меѓународните организации и институции против сторителите на криминалните дејства на лицата, партиите и организациите против правата на македонците. Во случај на македонците во Народна република Бугарија да не им се дадат националните права, ќе излеземе со барања пред Обединетите нации и Европскиот совет, КЕПС. Поништување на воениот сојуз од 29 февруари 1912 година меѓу Бугарија, Србија и Грција. Повлекување и отстапување на приграбените територии од завојувачите кои со сила ја распарчија Македонија. И ревизија на Лондонскиот договор од 30 мај 1913 година, обединување на Македонија под заштита на Обединетите нации и под закрила на големите сили со уставно уредување по западно-европски образец.